Почитувани, добро вечер и добре дојдовте во За или Против. Направивме една летна пауза, ако може така да се каже. Јас вас не ве гледав, како и сега што не ве гледам, но не ве чувствував директно, бидејќи одеа репризите и еве сега и официјално враќање назад, секој четврток во За или Против се гледаме јас и вие. Се надавам дека останавте доследни гледачи и дека со уживање ги следевте и репризите, тоа барем се гледаше според рейтинзите на кои имаме увид и ви благодарам за вниманието и за довербата. Ни следи една интересна политичка есен, се разбира дека кампањата ќе биде во фокусот на За или Против, со надеж дека ќе успееме да ги добиеме и да ги натераме да се согласат кандидатите од сегашната опозиција, СДСМ, да бидат дел од ова студио во соочувањата со кандидатите за градоначалници на ВМРО ДПМН. До сега немавме таква среќа, тоа не е заради Алфа, туку тоа е заради одлуките на партијата на Бихачка, која се надавам дека конечно ќе свати оти и меѓу гледачите на Алфа има и нивни поддржувачи и затоа би требало да се чувствуваат одговорни и да си ги овозможат и да ги оправдаат јавните настапи тука во ова студио. Еве, пред стартот на кампањата нека биде една официјална покана, секако дека пред секоја емисија ќе добиваат и онака како што си е протоколарно покана за нивните кандидати, кои се надеваме дека ќе ги видиме овде во соочувања во За или Против. Така од прилика ќе изгледаат нашите емисии во периодот кој следи, за од прилика 2 недели почнува официјално кампањата, така што ќе се дружиме секој четврток покрај информативните изданија. И сега вечерва имам голема чест и задоволство, не заради тоа што се обидувам да и се додворувам на мојата вечерашна гостинка, туку заради тоа што имам во студиото жена која е кандидат за градоначалник, наскоро ќе ви откриам и на која општина. Се радувам кога е жена, без разлика од која партија е кандидатурата, бидејќи да не звучам феминистички, но сметам дека во нас има многу подлабока политичка интуитивност за носење на одлуки и креирање на политики, така што можеме многу да помогнеме како жени генерално во репарирањето или средувањето на состојбите во нашата Македонија за да ни биде подобро место за живење. Ексклузивно вечерва ја имам откако синоќа ја соопштија од ВМРО ДПМН, ги соопштија практично последните кандидати за градоначалници, жената која е трета кандидатка од нивната партија и ќе се трка за општина Кисела Вода. Со мене вечерва во студиото е Бети Стаменковска-Трајковска. Добро дојдовте. Добре ве најдов. Ги кажав веројатно двете презимиња без В. Не сгрешив. Да. Добре. Таман. Бети, вас ве познаваат, нема да одам официјално со презимињата во обраќањето, ќе одам со името. Ве препознаваат граѓаните кога ќе се каже Бети Стаменковска-Трајковска, ве препознаваат по оние рекордни и неповторени ни до тогаш, ни од тогаш наваму 10 часа говорење во собрание 2022 кога се требаше да се гласа за избор на уставен судија за Љубомир Јовевски. Не грешам, нели? Тоа беше тој говор. Оно што мене ме фасцинира и сакам да ве прашам, 10 часа говорење, јас меѓу другото работам со студентите и на УГД на предметот јавен настап и јавен говор и фасцинантно е некој 10 часа да е подготвен да зборува без престан. Што значеше да се подготвите за тие 10 часа? Како изгледаше тоа? Прво психички, потоа физички, потоа содржински? Мислам има доста подготовка. Има многу подготовка. Знаете, да се подготвуваме за таков говор и таков настап, значи многу посветеност и многу труд и многу работа. Јас успеав, ама благодарение на тимска работа. Бидејќи 10 часа кога зборував на темата со давање на конкретни примери зошто Љубомир Јовевски не ја заслужува нашата доверба за да биде уставен судија. Имено претходно власта тогашна одби да бидат уставни судии квалитетни универзитетски и докажани професори, но даваа нивни предлози да бидат луѓе кои што за жал биле нивни студенти на одбиените професори, студенти кои не така добро се покажале во својата работа. Значи, да се подготви било кој за таков настап, не е доволно чат GPT
сега како што го прават колегите од левица, туку треба малку повеќе истражување и да, покрај тоа што треба подготвеност во материјал, треба подготвеност и за тоа колку сме спремни физички да го издржиме тој напор, што значи 10 часа да се зборува. Многу често знам да се пошегувам дека наставниците тоа го можат и го можат. Јас сум професор по примарната професија. По географија. Така, и како професор 7 часа. Да, 7 часа и било кој прв пат кога ќе му текне ќе каже да имате одмори измеѓу. Но на одморите исто така се зборува со учениците. Значи постојано сме во комуникација. И еден наставник не само 7 часа што зборува многу повеќе. И кога тие се враќаат дома уморни, има причина зошто е тоа така. И сега долго да се зборува, јас бев подготвена на предизвикот заради тоа што и со организација и околу јадење, пиење, значи сите моменти ми беа тотално испланирани. Но ме изненади моментот што претходно на сите даваа пауза, мене не ми дадоа пауза, а да ми дадеа пауза немаше да бидат 10 часа, туку ќе беа многу повеќе, бидејќи навистина имаше што да се кажува за тоа што значи човек кој како обвинител не превземал ништо, како што и сме сведоци, сака да оди на друга функција. И заврши онака како што заврши. Так. Овие 10 часа сметам дека, барем за мене како граѓанин кој не е жител на кисела вода, но како и да е одстрана гледано, ми зборуваат многу за една личност, за нејзината подготвеност да се бори, да работи непрестајно, да биде истрајна во она што го замислила и да едноставно успее да го заврши тоа, да успее. Кога се сака, се може. Апсолутно. Тоа е една од моите девизи, дека е кога се сака, се може. И ние мора да веруваме во целта која што си ја поставуваме пред нас. Доколку имаме верба во онаа цел што сакаме да ја постигнеме, тогаш значи искрено сакаме да ја постигнеме целта и даваме максимум од себе. И апсолутно. Сметам дека така треба. Токму тоа и ми е следното прашање. Вие лично мотивационо одлучивте да се кандидирате, да бидете меѓу оние кои ќе се борат внатропартиски за да бидат кандидати за градоначалник на кисела вода, или пак ви сугерира, па потоа одлучивте, да, па можеби јас можам да го направам. Ќе бидам искрена и двете. И двете. Дека сите сакаме да придонесеме, посебно политичарите кои што имаат најчесен и најискрен пристап во работата, да придонесат за средината од која што потекнуваат, навистина, верувајте ми, сите сакаат. Но што се однесува до мојата приказна, јас би ја вратила малку поназад. Ние со сегашниот градоначалник и идниот градоначалник на град Скопје, Орци Ѓоргиевски, имавме многу тесна соработка, заради тоа што јас како пратеник од кисела вода, ние мораме да знаеме со какви проблеми општината или делот од каде што живееме, бидејќи тоа е средината, таа микросредина која што на нас ни е многу битна. Тоа е нашиот дом. Вие сте народни избраници, секако. Бидејќи во собранието имаме пример ќе земам за буџетска расправа, кога сме дискутирале за тоа дека одредени финансии треба и да следуваат на општините од каде што доаѓаме. Во минатото имавме многу честа таква една соработка и јас често знам да кажам примери за тоа како пратеник се обезбедувале средства за општината, за да се градат капитални инвестиции и објекти, но ефектот е секогаш и онаа енергија која што ја прима од граѓаните е кај градоначалникот. И многу често со Орце сме знаеле да се пошегуваме блазесити. Како таа енергија те храни за да издржуваш во тие тешки моменти, а секако многу тешка функција од аспект на тоа што бара навистина пожртвуваност, бара многу енергија, бара многу фокус, посветеност и ред други работи. Јас би кажала микс од двете работи. Значи, кога се разговарало пак за темата град Скопје, јас секогаш сум знаела да кажам кисела вода не ја оставам.
И склопот на сите тие околности, во еден момент морам да признам предизвикот заради тоа што сум жена, ми даде еден мотив, да кажам, од една страна, да навистина почнам да размислувам во тоа што значи да се биде градоначалник на една општина, сериозна општина, да не ги потценуваме другите општини, но сепак општина Кисела Вода е општина која што навистина заслужува многу, треба многу за општина Кисела Вода и ќе се прави. Апсолутно, општина Кисела Вода е една од општините од скопските општини која се соочи и се соочува со многу предизвици, сериозно голема општина, многу нови жители и така натаму, но истовремено е и општина која се сложуваат, и тоа го спомнавте и на почетоков претходниве минути, дека Орце Ѓорѓиевски навистина постави високи стандарди на реализација. Тоа го зборуваат анкетите, тоа го зборуваат жителите, не фаворизирам никого и ништо, чисто само фактички дискутираме. Дали ви е ова терет или ви е олеснување? Дали е терет фактот што поставени се одредени темели, сериозно трасиране некој пат, како би требало да се делува, или ќе биде тешко после Орце да се биде градоначалник? Не го гледам тоа така. Не го гледам тоа така и не го размислувам тоа така. Природно е во животот работите да се одвиваат со скалила. Ние седнуваме на една позиција, како политичар сега ви зборувам, како седнуваме на една позиција и нормално е да бидеме подобри од претходните. Природно е. Инаку чуму сме седнале на таа позиција, ако не направиме подобри резултати. Да, но не направија СДСМ пред Орце. Секако. Тоа беше... на Орце навистина му беше тешко да ја издигне и да ги постави овие стандарди, бидејќи не почна од нула, туку почнуваше од многу голем минус. Општината ја наследи, тогаш памтам, со скоро 4 милиони евра долг. Општината ја наследи каде што навистина ништо претходно не се работело. Јас многу убаво паметам како опозицијски пратеник тогаш како дејствувавме за тоа дека воопшто ништо не се работи, да не зборуваме за целиот систем во Македонија или сето тоа организирање какво беше. За да се тргне од тоа, навистина е голем предизвик и тој го исполни тој предизвик. Постави одредени стандарди. Сега, да, треба да бидеме спремни. Но и природно е тоа, кога ќе отидеме таму, дека треба тие стандарди да ги надоградуваме. Чуму ние нашата работа ќе ја работиме ако не правиме нешто што е добро за граѓаните? Бидејќи граѓаните тоа го очекуваат од нас. Апсолутно, тоа е целата дискусија. Вие не зборуваме за личности и фаворизирање или правење идолопоклонство околу Орце или околу Бети. Генерализирам. Во фокусот се граѓаните и тоа што за нив се направило. Ќе речете во денешната објава, како синоќ официјално бевте прогласена, односно избрана, објавена за кандидат, Кисела Вода е успешна општина, но заедно можеме уште повеќе да направиме. Заедно, мислите на граѓаните, како тоа ќе го изведете, имајќи ги предвид сите овие работи претходно кажани, односно, веќе постави исто така градоначалникот некакви стандарди на инклузија на граѓаните во одлучувањето и слично. Како уште повеќе би биле вклучени? Како тоа ќе изгледа? Едно од зборовите кои најчесто сакам да ги користам се заедно. Бидејќи така не учеа мали кога бевме. Сам човек за нигде не го бива. Мораме заедно да го правиме тоа. Општината е институција, е место кое што треба да им служи на граѓаните. Ако праксата на инклузија на граѓаните во носењето на одлуки била за одредени теми, сега свесноста ќе оди малку повеќе и за други теми. Значи, продолжуваме да се доградуваме. Ако претходно, ќе земам еден конкретен пример. Ако претходно во општината било традиција само со хартија да се работи, да речам, ама со доаѓањето на промената, Орце, воведување на дигитализација, сега истиот тој процес треба да се надоградува, бидејќи дигитализацијата е процес кој не запира. Развојот на технологијата тоа не е нешто што запира. Потребите на луѓето
не запираат, тие од ден на ден знаат да бидат поразлични. Значи, ние мораме заедно процесот и услугите и сето она што е како начин на живење во рамките на нашата општина, да го правиме да биде многу подобро и многу попрактично за граѓаните. И полесно, така е. Тоа е жива материја, односно жива структура е општината Така. и не завршува со реализација на одредени И проекти. искра, туку секогаш дополнително, јас сум секогаш отворена за меѓународна соработка. Многу често ние како професори имавме можности да патуваме надвор. Дали било тоа на обука или пак некакви училишни размени и така натаму. Секогаш кога сме оделе на друго место, абсорбираме она што е добро за да се имплементира во нашиот образовен систем. Истото тоа со таа размена и кога ни доаѓале на нас гости овде во Македонија, покрај тоа што си ја промовираме државата, ние и од тие гости знаеме да научиме. Покрај сето тоа, значи ние мораме да знаеме дека процесот на развој на општината не запира. Напротив, тој продолжува и да бидеме сведоци на нешто убаво. Така е. Тоа има, ви годат ли коментарите од типот победа во прв круг за Бети Стаменковска Трајковска? Сите коментари сериозно ги сваќам и да, би сакам и ќе работам на случајот да биде победа во прв круг заради тоа што втор круг е само трошење на финансии. Зошто? Кога веќе е сигурна победата. Така е. Популарниот, ги споменавте, технолошкиот развој, дигитализацијата и така натаму, има една многу активна платформа, да речам, каде што граѓаните знаат да кажат што им недостига. Гледам дека има и комуникација со општината. Тоа е на Facebook, ѕид на општина Кисела Вода, и малку додека се подготвував го прочешлов последниве месеци да видам што е најактуелно и се разбира дека се најактуелни мини депониите околу контејнерите. И тоа знам дека е работа и сите жители знаат дека е работа на комунална хигиена, предпријатија која не функционира, е под град Скопје, ги знаеме сите параметри како се поставени и зошто е тоа така, јасно име на луѓето, меѓутоа еве да последните коментари кои ги читам и генерално од други жители, не само на Кисела Вода, а и сега на ѕидот на општина Кисела Вода, се аманте луѓе, дајте да се исчистиме како град, тоа нека биде приоритет, па сето друго настрана. Имате ли план веќе во рамки на кампањата или допрва ќе се прави, бидејќи Орца Ѓорѓиевска е кандидат за Скопје и под претпоставка дека тој ќе го освои мандатот, еве на пример, во прв круг. Граѓаните, така е, во прв круг, граѓаните заслужуваат да знаат дали веќе имате план, бидејќи ќе има тука соработка, нема да биде пречката како што е досега реална пречка, како да се реши сето ова, како да се бустира условно речено или да се вбризга енергија, луѓе, човечки ресурси, пари повеќе или не знам што и да е во комунална хигиена за да може да си ја работат работата и да не сведочиме на вакви слики страшно грди од Скопје, од секоја населба. Во партијата ВМРО ДПМН од која што доаѓам, сериозно се работи на изработка и изготвување на програми за овие локални избори. И не само за град Скопје, туку и за општините кои се и под град Скопје територијално, но исто така и за цела Република Македонија. Таа посветеност значи дека се има и приоритети. Ја не бив навлегувала многу во тоа, заради тоа што е сега чувствителен период, да не ги откриваме работите. Да, и да не е казнато давам дека зборуваме за проекти многу. Но ја убедувам македонската јавност дека навистина сме сериозни во тоа што значи решавање на приоритети. Приоритетите се поставуваат заради тоа што претходно не се работело и се создаваат голем број на проблеми. Со самото создавање на голем број на проблеми, кога се менува работата, значи еве и структурата, како што е примерот со град Скопје, или да се вратиме назад со менаџирањето на државата пред 15 на месеци, се поставуваат приоритети. Што е она што на граѓаните им е најнеопходно, бидејќи знаете, тоа е исто како во семејството. Во семејството ги одлучуваме работите да ги решаваме по приоритет. Барем во моето, јас тоа еве сега од искуство би си го кажала. Но
за да се решаваат по приоритети, ние мораме да бидеме свесни и на одредени фактори кои што влијаат во целата ситуација, така да свесни сме на факторите дека навистина ништо не се работело, покрај тоа што ништо не се работи, туку и се прави штета дополнителна со сами задолжувања и ред други работи што се случуваат. Еве сега во град Скопје или она што се случуваше пред 2 години на ниво на држава, да државата ја наследиме со празна каса, дури и со голем минус, како што нели и го спомнав примерот со кисела вода. Треба посветеност, треба работа. Веќе се докажавме дека сме навистина посветени и навистина една единствена цел на сите нас, ние Република Македонија. Ние можеме сега да зборуваме за општина Кисела вода, за град Скопје, но ние нема да бидеме среќни ако само тие се добри, а другите не. Напротив, како партија, напротив како партија, нам целта ни е сите општини да го добијат она што го заслужуваат, да бидат среќни жителите кои живеат во истите. Гледаме денеска дека конечно, ајде сега овие горливи проблеми кои особено изминатите 3-4 дена, да не речам вчера, беа алармантни, едноставно аеродром Кисела вода, Ново Лисиче, тој район не се дишеше. И причината беше Дрисла, Вардариште и пожарот со кој се бореа надлежните на овие две места. На тема Вардариште најчесто слушавме од СДСМ напади изминатиот период и кон градоначалникот на аеродром и кон градоначалникот на Кисела вода Орце Георгиевски, дека ништо не направиле и така натаму и така натаму. Денеска гледаме веќе има тројца обвинети кои долги години наназад надлежните не ги перцепирале дека нелегално го изложуваат отпадот и па и го управуваат. И сме биле жртва на тројца криминалци, ако може така да се каже, иако тоа е обвинение, да не наштетувам или да не правам кршење на пресумцијата на невиност, меѓутоа де факто мора да има виновник кој што ова ни го прави со години наназад, а доаѓа до израз во одредени летни периоди. На тоа би се надоврзала, ајде прво сакам да ве чујам, има ли, доколку сметате дека треба да се открива дел од програмата или на начин на кој што размислувате, има ли план како конечно да се реши Вардариште? Секако. Ваша надлежност не е, меѓутоа верувам дека дискутирате со Јас можам само да го раскажам од она или да дадам мислење од она што го имам видено. Секако и градоначалникот на аеродром, исто така и кандидатот за град Скопје Орце Георгиевски има своји обраќања кон јавноста со уверување дека набрзо проблемот ќе се реши, но надлежноста за жал не е во нивна моќ. Но јас овде морам нешто и сакам да надополнам да кажам од она што вие го спомнавте, бидејќи истите тие луѓе кои што денес критикуваат за Вардариште, ќе го спомнам кандидатот на СДС од Каја Шукова. Да, за Скопје. Тука станува збор... таа за Дрисла повторно обвини денеска дека наместо заштита на граѓаните и соодветни решенија, најлесно е да се обвини СДСМ. Еднаш видовме неуспешна концесија за Дрисла, а сега ВМРО ДПМН нудат јавно-приватно партнерство. Од тоа само ВМРО ДПМН ќе има бизнис и личен профит, а жителите на Скопје понатаму ќе се трујат. Многу е не фер да се зборува за личен профит од човек кој што си го правил личниот профит додека 20 на години работел во Министерството за животна средина и просторно планирање. Имено истата господја, која што е денес кандидат за градоначалник на град Скопје, јавноста може тоа да го види на отворени финансии и да истражи дека покрај тоа што си зимала плата, си зимала и одреден финансиски надоместок од Министерството. Па зошто тие финансии да се трошат за лични потреби, зошто не се направил некој проект со кој трајно ќе се решеле овие проблеми кои што сега ги спомнуваме? Дали ние овде ќе зборувавме за Вардариште, дали ние овде ќе зборувавме за Дрисла, доколку во изминатите години се кренеа барем малку стандардите, она скалило кое што претходно го зборувавме.
Значи, со некревањето на стандардите, со неработењето професионално во институциите, ние сме доведени до ова ниво кое што сме денес. Да, таа беше министер за животна средина едно време. Да зборуваме за еколошки катастрофи, ни зборува за заштита за животна средина, човек кој што ги користел финансиите, Народните пари се народните пари, а не дал придонес за тоа што значи добро менаџирање или добра работа или искрена работа спрема животната средина. Сите го дишеме тој воздух. Сите живееме во оваа средина во која што денес нели сме во градот Скопје. На нас сите ни мириса непријатно навечер. Зарем тоа не требаше да биде причина изминатите години за да си ја завршат работата или причината беше личниот или лукративна беше причината личниот интерес и така натаму за да се прават овие работи. Затоа сме во ваква позиција каква што сме денес. Да, приоритет мора да биде тие. Мора да биде заштитата на животната средина за сите. Приоритет, бидејќи сите го дишеме тој воздух, сите живееме во оваа средина во која што, нели, денес функционираме. Да се вратиме на микро проблемот, ако е таков, но е чест, ама микро велам бидејќи се тоа мини депонии околу контейнерите. Факт е дека каде и да излезете надвор од Македонија, не велам подалеку еве Србија некаја, е исклучително чисто, главните улици особено, имав прилика летово да прошетам малку повеќе и да видам како изгледа овој цел еден потек на буквално помината Европа од кај нас до Норвешка и ништо не може да биде доволна посветеност кон чиста и здрава околина како што тоа би требало да потекне од секој од нас, значи од секоја индивидуа, од секој од нас. И тука мораме да сме искрени до крај, поаѓајќи од себе, поаѓајќи од моите соседи во зградата во која живеам, јас сум во аеродром. Не сме доволно посветени да си ја чуваме ниту околината околу зградата, ниту па контейнерите каде што го изложуваме сметот и така натаму и така натаму. Тука сметам дека и покрај сите јавни апели и сите дискусии на темава, која за жал во 21 век не треба ни да биде тема, но тоа е што е, тука сме каде што сме, не се решава проблемот. Тоа значи дека едно од начините е комунална полиција, буквални дежурства на комунални полицајци, кои што би го правеле санкционирањето, на лице место би казнувале, кога лошо се фрла ѓубрето и така натаму и така натаму. Дали тоа е една од работите на која што веднаш ќе се посветите, односно комунална полиција, дали вие можеби опција, приоритет и така натаму на ниво на општината, зборувам се. Знаете, сите опции се вредни да се разгледуваат, што значи подобрување на животната средина. Но дали само комуналната полиција ќе го реши проблемот? Дали свесноста кај граѓаните ќе биде на толку високо ниво, ако знаат дека постои комунална полиција? Па тогаш како? Како мислите дека би се променила свеста кај луѓе? Од сите аспекти, јас секогаш како професор велам, и од училиштата излегува моментот воспитување. Училиштата не се само образовни институции, тие се и воспитни институции. Ние исто така, да не бидам погрешно сватена, значи секогаш можеме подобро да работиме. И се работи добро во училиштата, но секогаш можеме подобро и акцентот да го ставаме на подоброто. Да ги мотивираме родителите, да ја мотивираме средината, но исто така, нели, и се она што значи законско реагирање, активирање и работење за наш бенефит заеднички да имаме поквалитетна животна средина. Да, требаат сите механизми да се користат, но треба работа и посветеност. Кои би биле вашите топ приоритети на кои од прва размислувате сега? Знам дека во објавата денешна ваша велите дека заедно со граѓаните ќе ги интегрирате сите нови предизвици кои би можеле кои би требало да се најдат практично во програмата на вас како кандидат, но еве на прва кои се 5 приоритетни работи покрај хигиената на општината? Така. Дополнително јас би кажала дека мора да продолжиме со она што значи
обнова на подземната и надземната инфраструктура во општината, во рамките. Локалниот економски развој е исто така многу битен. Образованието, градинките, значи училиштата и градинките, да, тие добија одредена помош во смисол на реновирање, значи фотоволтаици на сите училишта во кисела вода беа поставени, понатаму ранче за секое прваче, значи ранчињата се со одредена опрема внатре, училишен материјал, униформи учениците имаат, и то квалитетни униформи. Многу проекти беа направени во делот на образование, за градинките исто така, еве веќе немаме листа на чекање, но од тоа ниво сега можеме да ги продолжиме добрите практики од минатото и да вметнуваме нови практики, кои што исто така ќе значат да одиме едно скалило плюс. Тука социјалната компонента е многу битна. Апсолутно. Социјалната компонента од аспект на тоа, јас знам колку сум среќна што ние имаме во Драчево, во моето малски живот. Истото тоа го има и во Расадник. Истото тоа го има и во Кисела вода, во 11 октомври, да не ги бројам сите населби. Но истите тие има начини на кои што можат да бидат стимулирани и да бидат многу поатрактивни за сите. Треба да се тргнуваме настрана од лошите влијанија кои што ги имаат телефоните. Треба да се тргнуваме и повеќе да се социализираме, да се дружиме. Општината има капацитет тоа да го прави, заради тоа што досега се правеа улици, досега се правеа подземни инфраструктури, канализации, довод, одвод и така натаму, заради тоа што тоа досега го немаше. Изминативе години, да, тоа беше приоритет. Приоритетот уште малку треба да се заврши и да се одржува истиот. Но, ете да ги надоградуваме другите работи кога станува збор за добро живење. Дигитализацијата во општината мора да биде на многу повисоко ниво. Од ништо се направи нешто до денес. Ние мораме да продолжуваме и да го надоградуваме тој процес на дигитализација на општината. Заради тоа што убаво е кога ќе се исклучи човечкиот фактор од аспект на тоа влијание, па сака некој подолго да работи, некој пократко да работи и така натаму, мора да си имаме сите и да си знаеме и да бидеме сигурни дека имаме ред, дека имаме принципиелност, дека имаме професионалност. И вие или јас, како потенцијален барател на некаква услуга од општината, кога ќе одам или од дома, да си извадам некаков план што ми треба или да си аплицирам за нешто, бидејќи впрочем и тоа е целта на дигитализацијата. Да се ослободуваме од оние спреги што значи да се губи време за да се добие некаква услуга. Времето е бесценето. Поубаво да го трошиме во семејството и сега да се вратам назад со образованието, бидејќи ќе имаме, едносменска настава, да имаме повеќе време за семејството и да ги негуваме семејните вредности. Да имаме поголем наталитет, поголем број на млади во државата, да ги стимулираме младите и да одиме во тој правец да се движиме. Каде што, впрочем, сите високо развиени земји се движат. А не да застануваме на она што значи можност за некој криминал да прави. Или да ги спомнуваме, или се да се вратам назад од она Вардариšte, што го спомнавме, и тројцата кои што се предмет на анализа дали ќе бидат обвинети или не. Значи, да зборуваме за некои тројца кои успеале да освојат некаква награда на светско ниво. Да зборуваме за тоа како да ги стимулираме да има 6 мина следната година. Да зборуваме за убави работи, да ја шириме приказната на добро и да се качуваме нагоре. Нас ни е местото во високо развиените земји. Македонија го заслужува тоа, бидејќи имаме прекрасна земја, прекрасна локација и можеме да го направиме тоа. Звучите одлично и се надавам дека тоа и ќе го препознаат жителите, односно дека сепак женската енергија некако ќе издоминира. Пак да не звучам навивачки, но кога станува збор за жена од која и да е политичка
провиненција од старт сум некако со поинаква перцепција. Како и да е од другата страна, меѓу да речеме, оние медиумски присутни ваши ривали, се кандидатите на СДСМ и кандидатот од Левица. Пред одиме на реклами, сакам нив да ги скоментираме, а потоа имаме и други теми. Значи, Горан Трајковски, го познавате ли лично? Тоа е кандидатот на Левица, односно, гледате ли конкуренција воопшто во него? И ако да, каква? Со што ќе се борите од страната, контрастраната? По правила на нештата и со она што се случува, тие се конкуренција, Тој бидејќи беше се поранешен директор на пазарниот инспекторат или грешка сум? Чинам дека е така. Добра. Тие се сепак и на хартија конкуренција, бидејќи нели на гласачкото ливче нашите имиња и презимиња ќе бидат на истото. И природно е тоа да биде конкуренција и конкуренцијата секогаш треба да се почитува и да се зема со одреден почит. Барем јас досега во се така практикувам. Дали се тие сериозни или не се, самите во својата работа ќе си одлучат какви се. Јас едниот кандидатот на СДСМ не го познавам, но Лично не го познавате. така, Јане Ацевски е поранешен декан на Шумарскиот факултет и тој е кандидатот од Левица. со него пак ми се представи господинот пред неколку дена дека е кандидат од Левица. Имавме можност да се запознаеме. И јас искрена сум во политиката, посебно од Левица и од СДСМ, очекувам се. И сум спремна на се. Едно е да се очекува, но нели и треба да бидеме подготвени на се. Како ќе се бориме честно и одговорно. И секако јас верувам во успехот кој ВМРО-ДПМНЕ ќе го направи, бидејќи ние сме и така како голема екипа во кисела вода, која што посветено работиме пред се за интерес на граѓаните, а после за се останато. Правиме куса пауза за реклами. Почитувани бити Стаменковска Трајковска, вечерва кандидатката за градоначалничка на Кисела вода, вечерва во за или против. Имаме уште скокотливи прашања, не го менувајте каналот. Добро дојдовте назад, за или против вечерва со кандидатката за градоначалничка на Кисела вода Бети Стаменковска Трајковска. Вие сте пратеник се уште, формално тоа се ќе заврши кога ќе ве изберат, или? Да. Како му доаѓа? Да. Значи со кога ќе самиот бидете, избор. кога ќе станете градоначалник, практично, дали после вас доаѓа исто така жена во пратеничките клупи? Да. Според закон, Ако бидете избрана? Така, ќе бидам. Според закон, во првата изборна единица, после мене влегува едно прекрасно девојче, ќе кажам, бидејќи е млада, Александра, која е докторка и навистина ќе даде еден многу убав придонес во пратеничката група, која што е најдобра на цел Ќе ги свет. сплашите ли овие мажи кандидати против кандидати сега со овој ваков настап, женски, искрен, достоинствен, па и професорски помалку? Па за да се уверат дали сум ги исплашила или не, еве јас овде ја користам можноста да ги повикам на дебата, кога ќе дојде време нели за сето тоа, и отворено и јавно да разговараме за тоа што значи општина Кисела вода, посебно за секој еден од нас. Еве отворена покана и од нас. Да. Уште еднаш, јас кажав и на почетокот на емисијата, но еве повторувам, јавна покана до против кандидатите, на актуелните кандидати кои немаат проблем очигледно според досегашните јавни настапи да одат во било кој медиум, и ова не ни смее да биде тема на муабет со оглед на тоа што сме 21 век и секој еден политичар треба да е подготвен било каде да настапи без разлика на уредувачката политика на даден медиум и дали таа му се допаѓа. Обврската е на политичките функции, особено на оние кои претендираат да бидат функционери или кои веќе се да не одбиваат и да не бираат каде ќе настапат. Но затоа друг пат повторно, тука сме да ги подсетуваме секако. Токму СДСМ, кога некаде на почетокот на месец јули, кога нели течеше веќе објавата на имињата на кандидатите, секоја партија си го следи рокот и така натаму, 13 септември е веќе финалето. Како и да е, кога
чинам дека кога се објави Орце Георгиевски како кандидат за Скопје, излегува со една серија прашања за неостварени проекти на кисела вода. Па, например, еве ќе прочитам, каде се ветените мегапаркови, каде се катните гаражи, каде се реновираните улици во Црничова, ми е малку контрадикторно, ако не се реновирани, тогаш како ги именувале реновираните улици, но добро, Црнича, Бабендол, Припор, Кисела вода и други населби. Потоа, зошто се дозволува бетонизација и соработка со Усија за да се трујат жителите на Кисела вода и на цело Скопје, каде се ветените градинки, освен една реновирана со донација од Усија, каде е противпожарната бригада на Кисела вода, каде е паркот на Есенинова, каде е ветената пешачка патека. Може би сакавте една по едно, јас никако истрчав да ги во интерес на времето ги прочитав сите. Генерално ќе кажам, тој што го пишувал ова соопштение, да, ова е соопштение. Така, тој што го пишувал ова соопштение, најверојатно нема излезено да прошета низ Кисела вода, или пак не ја имаат земено квалитетно да ја анализираат програмата, дадените ветувања и она што е фактичката состојба. Ако се гледа низ нивна призма, никогаш нема да го видат она што е направено. А што е направено? Од 400 дечиња кои што чекале на листа за упис во градинка, да се сведе на нула, со магија тоа не се прави. Тоа се прави со отварање на дополнителни капацитети во градинките, меѓу кои и нови објекти, отварање дополнително, а за тоа има доказ, требало да отворат малци и да проверат. Ако не нешто друго, зборувам од аспект на тоа, ако не сакале да го напуштат комодитетот на фотелјата. Бидејќи на терен тоа се гледа. Ама еве и фотографии има по социјалните мрежи, па можело и тоа да се види. Не само тоа, кога станува збор за паркови, за зелени површини, за паркинг места, и сето тоа кое што се правило изминатиот период, навистина треба да се види. Јас ќе го кажам и оној период ќе го вратам назад, додека Кисела вода беше раководена од друга структура, добре. Филип Темелковски од СДСМ. Јас како пратеник одев и пример ќе ја земам мерната станица која што е кај Билјана Беличанец. Добро. Мерна станица, за која што тие имаа ветено поголем број на мерни станици, а и таа една која добија донација не ја одржува. За да не бидам дека говорам невистина. Јас одев, ги фотографирав и со докази приложував кога на дебата за ребаланс на буџет барав дополнителни средства намерно и тоа се движев по нивната програма. Заради тоа што нели да им помогнеме на луѓето за да си ја работат својата работа. Без разлика што се од контра било што, партија. Ако сме биле опозиција со докази и со честна намера за да им помагаме на граѓаните. Граѓаните го препознаа тоа и заради тоа ние добивме вакви изборни резултати како што добивме на парламентарните избори, а претходно и на локалните избори. Граѓаните го препознаваат искрениот пристап кој што го имаме. И затоа тоа треба да има континуитет. Но исто така, за жал, во нивното работење има континуитет од фотелја, да се зборуваат невистини, да се клевети, или да излегуваат на пресови лица кои што се некредибилни за да го говорат истото во јавност, и затоа ќе има континуитет и во нивните резултати. Бидејќи нивните резултати ги видовме какви беа на последните парламентарни избори. И тој пораз не ги натера да направат реформа, не ги натера да го променат начинот на дејствување, на делување, за да сменат нешто во интерес на граѓаните. На крајот на денот, ние сме политичари, ама наша цел се граѓаните и Македонија. Сакате да кажете дека ова се сето некои популистички прашања кои немаат реална тежина? Секако, секако. Добро, како и да следи период кога ќе има интересна борба, се надевам ќе биде позитивна кампања, иако реално според она што досега го гледаме тешко дека ќе биде таква, можеби вие ќе си останете на наративот, така и велите дека сакате да коректно дискутирате и да наметнете еден коректен континуитет на тоа што ќе се зборува во рамки на кампањата, но тоа секогаш не зависи од вас. Мора да биде искра така. Мојот став јас не го менувам, што се однесува за тоа. Јас секогаш велам туѓите дела нека си бидат туѓи дела, бидејќи јас уште не
кажана како кандидат за градоначалник на Кисела Вода, јас сум од нивните членови од Кисела Вода и тоа роднини на нивни високи функционери кои се, јас сум на тапет за критика и тоа за како изгледам критика, за тоа како говорам критика, значи со навредни зборови и тоа јавно на социјалните мрежи се споделува и се дава критика за тоа и навреди се прават околу тоа. Но тоа се туѓи дела. Туѓите дела нека ги красат нив. Ние сме за граѓаните и ние мораме да бидеме со искрени, честни намери и позитивни. Мора да имаме позитивна кампања, зошто да ги Не знаете како да ја на труеме луѓето им е смачено јавноста. од крв, условно речено во дебатите, сакаат веќе да видат суштина, и веќе навистина сме пред се еколошки на ниво на кое што кои туристи да влезем, реченицата повторно нема да дојдам и не ми се допаѓа, бидејќи очигледно е, нели, како тоа сето одстрана изгледа во 21 век и затоа веќе дебати со плукање и крв нема да има тежинат во тоа, сум сигурна, гледам според реакциите на луѓето. Ајде сега малку сакам политички за она што е дневно актуелно, зошто бидејќи вие бевте меѓу тимот на пратеници вчера и претпоставувам и денеска, искрено не проверив дали се случи посетата, односно надзорот во Агенцијата за разузнавање, и тоа беше најавата. Бевте дел од пратениците кои имаат сертификати, може да влезат, вчера бевте во АНБ, потоа немаше соопштение, изјави, верувам дека е тоа очекувано заради чувствителноста на информациите, но ајде јас му да прашам колку индикациите и доказите со кои располагаше премиерот и деновиве, слушавме обелоденува и неколку месеци претходно, па и директорот на АНБ, колку тоа го увидовте во надзорот што го направивте директно внатре во институциите? Значи да, бев дел од групата која што вчера влеговме во Агенцијата за национална безбедност, навистина една професионален прием имавме во агенцијата, секоја чест за вработените таму. А денес од оправдани причини пак не бе во можност да влезам, да бидам и дел од колегите кои што беа во Агенцијата за разузнавање. Да, тие беа таму, но она што смеам и што можам да го кажам е дека навистина сме решени за тоа дека Република Македонија треба да созрее и да нема повеќе она што во минатото било пракса и да биде злоупотребувано и така натаму. Јас ја чувствувам таа енергија, заради сензитивност на темата не смеам да зборувам. Но јас ќе ја убедувам македонската јавност дека навистина има решителност за да се расчисти и да се справи и да бидат спокојни. На другата страна е дека паушално се зборува и дека се тоа тамо нафрлени информации за да се создава никаква политичка мантра, дефокус на јавноста од реални проблеми и така натаму, односно инсистираат на декласификација на информациите за да докажете јавно дека тоа навистина се случувало. И да, знаеме, ние кои ова го следиме и кои малку работиме повеќе на темата, дека тоа не смее да се направи како такво, меѓутоа нивниот наратив е ова. Затоа добро е да се знае дека ќе останете доследни. Не ми изненадува дека тие имаат таков наратив заради тоа што тие се мајстори за создавање на театар. Ама покрај тоа што го прават театарот, да не заборавиме дека ја направиле и основата за драмата да се пишува. Мотивацијата. Онаа искра за драмата да се напише, да, не е ова прва ваква скандалозна ситуација, сведочевме многу потези на бомбите. Повторно би сакала да кажам, навистина имавме еден многу убав професионален прием во една агенција која што значи многу за македонските граѓани и да, тие треба да бидат спокојни бидејќи од тоа што имавме и можност да го видиме, навистина е за поздрав работењето на Агенцијата за национална безбедност. Да се чувствуваме сигурни. Добро, тоа е важно да го знаеме. Допрва ќе се расчистува колку била изминатите години сервиси на странски служби и така натаму какви интереси се мешале, но како и да е, тоа е една структура безбедносна во државата која што треба да постои само и само во интерес на граѓаните и на државата и тука се завршува. Другото што било и што се случувало, не сме никогаш веќе да не се повтори ако сакаме да имаме држава. Да го искористам времето, мислам дека имаме уште 3-4 минути. Каков резултат очекувате од партнерите во власта во моментот, а тоа се вреди?
нивните кандидати за градоначалници во споредба со она или со политичкото оружје со кое што се труди да се бори ДУИ, односно нивните кандидати. Очекувате ли дека надгласување ќе има, односно победа убедлива во однос на овие два табори навреди наспроти ДУИ? Кандидатите ли? Јас можам да судам од она што го гледам во собрание, првин. Да, таму нема баш добри проценки од она што јавноста го гледа на тема пратениците од ДУИ, односно Европскиот фронт. А кога тие имаат личен интерес за да заштитат нешто или да направат зло некое општо на државата, значи да направат некоја пречка, и да се користат со некакви техники, да, тогаш се присутни во собраниските клупи, да кажам. А кога се работи за интересот на сите граѓани, воопшто за жал и ги нема. Колку се сериозни во работењето, можам да тврдам од ова дека не многу се сериозни, туку се повеќе заштитнички настроени од аспект на тоа да се заштитат од тоа какви криминали во минатото правеле. Ние да не заборавиме дека Соравија ја купуваше момче кое што немаше 30 на години, а имал многу големи финансии во своето портфолио. Ние да не заборавиме дека се случуваа Евровија, ако памтите, или Арберија, не можам да ја заборавам, кога една година моите деца останаа без свидетелства да отидат до кај дедо и баба да си земат некој динар. Сето тоа е минато. Сето тоа е минато. Ама одговорност за сето тоа треба да има и верувам дека ќе има, но најверојатно треба негде некои моменти да созреат во одреден дел од држава и нашиот систем, во смисол за веќе тие обвиненија или тие дела или тие не знам како уште не да ги кажам, на кои што сите сме алармирале, се зборело, се доставувало и така натаму, да се процесуираат. Да, сепак е тоа инсталација од ДУИ владеја. А јас сум силно уверена, да, силно убедена сум дека вреди ќе издвојуваат солидна победа над она што значи криминал и неискрени намери спрема сите граѓани во Република Македонија, а тоа е Европскиот фронт или меѓународот многу познати како ДУИ, бидејќи се тие сепак главни во таа коалиција. Така е. Вие имате индици дека сте прислушкувана, тоа не ве прашав во однос на дали имате информација, односно дали сте и вие меѓу тие кои се следени, односно прислушкувани? Јас немам информација и немам што да скријам, па за прислушкување во малце ми е тоа чудно, не ме ни интересирало во сето овоа кога станува збор, бидејќи јас како единка сум како да ви кажам, тргнете ме мене настрана. Битно е за сите, бидејќи чумо ако знам дали јас сум била предмет на следење и прислушкување и така натаму, кога веќе знам дека многумина биле. Дали менува тоа? Не менува. А злоупотребата се стои така. Катастрофа е ситуацијата. Значи, ако биле веќе многумина, дали јас сум во таа група или не сум, тоа не менува ништо. Вие и уште само две се жени кандидатки за градоначалници. Зошто толку малку? Од ВМРО ДПМН не зборувам. Не дека и во другите политички партии различна ситуацијата, многу е интересно. Се надевам ќе дојдат па ќе ги прашаме. Да. Многу е интересно тоа што на пример кога се прави критика, тие имаат една многу интересна стратегија да постават жена кандидат за некоја функција, на пример на недобитно место или во некоја општина каде што знаат дека ќе имаат поразителни резултати и така натаму. Имено, кога станува збор за овој дел, не дека да не разберат погрешно гледачите, многу феминистички да не настапуваме, но сепак ќе кажам, да, се бориме, да ги менуваме работите. Ние, па и ќе кажам, како жена знаеме малку поинаку да ги гледаме работите, но пред се мораме да гледаме на професионалност, мораме да гледаме на посветеност и можност. За да една жена учествува во политичкиот живот или еве да се нафати на ваква функција како што јас тоа го направив за кандидат за градоначалник на една сериозна општина како што е Кисела Вода, навистина треба да се има склоп на многу нешта за мозаикот да биде целосен. Пред се ќе тргнам од моето семејство и поддршката која што ја имам, но исто така од пријателите, исто така од моите сопартијци.
знаете, многу е лесно да зборуваме за функции кога ние ќе го имаме она изградено ниво како што например го има во западните земји, во високо развиените земји. Тоа изградено ниво на професионалност, каде што навистина се задржуваме само на одржливост на нештата, а не да градиме од нула и да одиме напред. Тоа ја прави функцијата многу потешка, тоа ја прави работата многу покомплицирана да биде, ама па затоа предизвикот е поголем и сум сигурна дека ќе бидеме сите жени кои учествуваме во политиката, дали сме кандидати за градоначалници или пак пратеници, министри и така натаму, сите да бидеме пример за тоа што значи да се учествува активно во политиката или во работењето во општеството. Нашиот пример нека биде добар пример за многу жени да се охрабруваат и да кажат дека можат да го прават тоа. Ние мора меѓу себе да се мотивираме, да се мотивираме тоа е дека нешто исто така што е причина зашто се толку малку не се чувствуваат дека можат на предизвикот да историјата одговорат. си го прави своето. Мораме да бидеме реални и во тој дел. Не се менуваат традиционални работи толку брзо, не може така нешто што со ама години, и имаме жена прва председател на државата, така што имаме надеж. Да. Сосема за крај, ве прашувам зошто треба вие да бидете градоначалник на Кисела Вода? Зошто треба за вас да заокружат жителите? А зошто ми го оставивте тоа на крај? А можев да зборувам многу повеќе за ова. Да не биде, Зошто? Бидејќи ќе ни бидете гостинка и во кампања, тогаш ќе има и многу поконкретни работи за дискусија и сега можеби е прерано за ова прашање, ама сакам да го чуем одговор. Јас не само што ги слушам проблемите на жителите за кои што изминатиот период имав можност да бидам изминатиот период од години, да бидам меѓу нив и да ги слушам нивните проблеми, но исто така јас и ги живеам нивните проблеми. Тоа е еден дел кој што на нас не прави дополнително мотивирани за да ги решаваме проблемите и да ги надминуваме проблемите. За да биде човек градоначалник, треба да биде народен човек. За да биде човек градоначалник, треба да знае дека покрај се мора да се има приоритети. И јас често зборувам дека материјалното не треба да не интересира. Треба духовното да не интересира. А духовното е во оваа приказна на смевките од граѓаните кога ќе се реализира некој проект. Покрај Орци имав можност да го гледам тоа. Верувајте ми, незаменливо е кога ќе му кажат благодарам што ни ја направи улицата, благодарам што после толку години ние имаме канализација, благодарам што ние после толку години имаме нова градинка, ново катче за дружење на пензионерите, значи оние места за играње на децата, детски катчиња. Тие насмевки, безценето нешто. За такви насмевки вреди да го даеме секој атом од нас за да успееме да направиме една општина да биде уште подобра. Кисела Вода го заслужува тоа. Бети Стаменковска-Трајковска, јас ви благодарам за тоа што прво ексклузивно ве имавме денеска после официјалната објава. Ве очекуваме во рамки на кампањата, ќе ви биде готова и програмата, ќе се подготвиме следејќи ја истата да имаме уште по скокотливи или предизвикувачки или како и да е прашања, со надеж дека и против кандидатите ќе ги видиме во ова студио. Уште еднаш ви благодарам. Ви благодарам за можноста да бидам ваш ексклузивен гостин вечерва. Ја благодарам зошто баш вечерва, но исто така ќе бидам и многу благодарна и на моите против кандидати, доколку се охрабрат да излезиме на една јавна дебата и да ги соочиме фактите и аргументите и се што може. Им го должите тоа на граѓаните. Прети се борите благодарение на нивните гласови, односно да ги убедите да видат во вас лидер на општината. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието. Се надавам дека уживавте во разговорот. Се надавам дека ќе ги следите внимателно и следните изданија на за или против сите следни кои доаѓаат, особено оние кои се веќе планирани за периодот кога ќе стартува кампањата. И да, можеби ќе бидеме досадни на моменти, но кампањата е тоа што е, а вие би требало да учествувате активно следејќи ги овие емисии за да знаете кој заслужува да биде вашиот избраник. Благодарам и добра ноќ.